Откако го продаде Opel на французите, General Motors си изеде обврска да ги замени со целосно свои заеднички развиените технологии, вклучувајќи ги и нам добро познатите модели на германската марка, кои во Америка се продаваа под знакот на Buick. Еден од поредките кој не беше таков е кросоверот Envision, кој како алтернатива, место во Европа или Кореја, се произведува во Кина. Затоа и американците многу не му го доверија своето внимание, што сега неговата втора генерација има историска шанса да го промени. Велиме историска, бидејќи ако помине лошо како првата генерација, лансирана пред 5 години, тогаш многу планови на General Motors за продажба на возила произведени во Кина на американскиот пазар ќе паднат во вода. Тој сепак има доста адути да има добри бројки за продажба. Прво, дизајнот, кој е изненадувачки модерен и дури и за нас еднакво пријатен како да доаѓа од Европа. Стилски облукуваниот преден дел со своите тенки лед светла остава впечаток кој течно се пренесува на силуетата и кој не може да го наруши ни незграпниот, но сепак складен заден дел. Според она што го гледаме, и внатрешноста е солидно обработена и исполнета со завидна количина современи технологии. Не недостасуваат ниту безбедносните асистенти кои обично им се ускратени на американските купувачи, а на сето тоа се надоврзува и механиката. Турбомоторот од 2 литри кој развива 228 коњи има старт-стоп систем испарен со 9 степен автоматски менувач, може да ги задвижува само предните или сите 4 тркала. Единствената посериозна забелешка на Buick Envision е цената, која за американски услови е позиционирана на релативно високи 33.000 долари, што се чини многу и без да се знае дека се произведува во Кина.